По седмото се одигра и осмото коло од спортските игри во мал фудбал во Берово. Екипите на Банки, пошти, бензински пумпи и угостителски работници досега се без ниту еден пораз по одиграните седум кола и се зацементирани на врвот на табелата за освојување на првото и второто место од овие спортски игри. Но до крајот работите можат да останат променети, бидејќи остануваат уште три кола во кои двете екипи ќе се борат за пехарот и за освојување на првото место. Во последното осмо коло, кое се одигра на 21 март, Општина Берово славеше во дуелот со ЈПКР Услуга со 4-1, Фагус минимално загуби од тимот на угостителски работници со 0-1, со 3:1 екипата на Жито Малеш славеше во дуелот со екипата на таксисти, 1-0 гласеше и резултатот на натпреварот помеѓу екипата на полициската станица и гранична полиција, додека Банки, пошти и бензински пумпи со 2-0 го совладаа тимот на Здружение на приватни фирми. Следното коло се игра во петок на 25 март, а во него гранична полиција ќе го пречека тимот на Банки, пошти и бензински пумпи. Жито Малеш игра со полициска станица од Берово, угостителски работници ќе се сретнат со екипата на таксисти, додека во последните два натпревари Услуга ќе се сретне со тимот на Фагус, додека силите ќе ги одмерат и Општина Берово и екипата на АРМ. Во деветото коло слободна ќе биде екипата на Здружение на приватни фирми.